Есенскиот нов ковид бран ни е пред врата, а здравствените власти пак абер немаат околу подготовките. Веќе неколку пати е повторено дека по октомври се очекува рапиден раст на заболени и преплавување на болничките капацитети. Ама сега, новата состојба е што нема пари за долго најавуваните 16 монтажни болници низ државата. Министерството за здравство побрза да нагласи дека се зависело од Светска банка. Во однос на постапките кои беа во рамки на Министерството за здравство за отпочнување на изградба на 16 ковид центри, истите се целосно завршени и се испратени до Светска банка, која понатаму ги спроведува самите постапки за изградба на болниците и буџетот кој доаѓа од КАИНИФ. Според епидемиологот Даниловски, на есен, седењето во затворен простор ќе ги зголеми бројките на заболени. Алармира за уште помасовно тестирање. Огромна важност е да се тестира колку што е можно помасовно, многу повеќе од сега. И уште поважно, според мене, е да нема дисконтинуитет во тестирањата во тек на неделата. Па ризиците ќе почнат да се зголемуваат штом ќе почнат со студените денови. Ми се чини дека некаде врвот би требало да биде, не знам, крајот на годината, може би јануари месец. Според епидемиолозите, загадувањето дополнително ќе влоши состојбата со наплив на пациенти во болниците. Лицата со астма и ХОПС, но и алергиите имаат, речиси, исти симптоми како и COVID-19.